Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски не одстапува од барањето за брзи избори, како решение за политичкиот ќорсокак и моменталната изедначена ситуација во собранието, како одговор на најавите од власта за зголемување на парламентарното мнозинство и за тоа дали има опција опозициски пратеници да преминат во власта. Мицковски вели за тоа ќе одлучи народот на избори, а тој, како што тврди, е во постојана комуникација со опозициските лидери Села, Гаши и Касами за понатамошните чекори на политичката сцена. ВМРО-ДПМНЕ нема да прави обструкции во собранието за носење на буџетот, но за возврат очекуваат власта да ги поддржи нивните амандмани. Јас не сум секундант за да можам да кажам дека утре ќе замене владата или ќе замене за некоја недела или за некој месец, но знам сигурно дека ќе замене. Кога ќе биде тоа, ќе одлучи народот на Македонија на предвремени парламентарни избори кои што треба да се случат час поскоро. Доколку не се случат такви предвремени парламентарни избори, тогаш дополнително ќе мораме да го оцениме несувањето на владата на СДСМ и ДУИ како неодговорно кон граѓаните и кон државата. Денес, како ме прашате пресек, 60 пратеници на опозицијата, 59 пратеници на власта и еден пратеник кој што е не знам каде. Во очекување на потегот на премиерот Заев, за кој за сега јавно не се произнесува, министрите и подпредседатели на СДСМ, Царовска и Филипче, велат дека не знаат дали ќе бидат офатени со реконструкцијата на владата, но се додека го имаат мандатот, ќе работат посветено за извршување на нивните функции. Сметам дека сите ние како министри имаме обврска да дневно ги спроведуваме активностите за кои што сме платени од граѓаните. Доколку се случи промена, секако дека таа доаѓа како предлог на мандатар. Евидентни се критериумите за успех во работата и така натаму. И тоа го прави премиерот. Така да не се оптеретувам со тој дел, сепак сме фокусирани во овој дел што е значи менеджирање на ова што сега сите не оптеретува, а тоа е пандемијата. За сега единствено останаа најавите од вице-премиерот Битики за големо реконструирање на владиниот кабинет со смена на 6 или 7 министри, но меѓу нив не се гледаат министрите од ДУИ. Неминувно е да има реконструкција на владата, имајќи во предвид дека веќе имаме приложена одставка од страна на министерот за земјоделие и двајцата заменици министри кои доаѓаат од движењето БЕСА. Во делот на Демократската унија за интеграција, веќе ние сме го кажали нашиот став дека нема потреба од измени на членовите на Демократската унија за интеграција во постоешката влада. Конечната одлука ќе ја донесе председателот и председателството на Демократската унија за интеграција. Во очекување на разврската во собранието, пратениците деновиве се фокусирани на дебатата за буџетот. Роковите за комисиската расправа течат, а истата се очекува да заврши до крајот на неделава, пошто ќе следува првиот тест за владиното мнозинство и распоредот на силите, кога буџетот ќе се најде на пленарна седница пред пратениците.